си, разведувани на сите релевантни политички субјекти во изборната кампања, да го кажат тоа што требаат заради подобро информирање на гласачите, да може да се определат за која политичка опција ти гласа не доаѓа. Не знам точно не доаѓа, но сите не доаѓа. И тоа претежно не доаѓаат главните политички опоненти, иако не знам што се плашат, или ги тие не еднаш кога се соочуваат во парламентот, се расправаат, се караат, аргументираат, се познаваат. Мислам дека во дебатната емисија ќе изгубат или ќе добијат повеќе на рейтинг, ја не знам, бидејќи се дошли приема со седниците на собранието, за целосно да имаат и граѓаните кои што мисли за што се забави. Во такви ситуации е тешко да обезбедиш диалог, се задоволуваш со симпатизери на едната или другата партија, со експерти, само наречени или вистински експерти, со љубители на некоја опција, со радикални ставови на политички опции кои што во секој момент може да се оградат дека не се представници на партијата за која ќе гласат. И тоа ше тешко да извадиш што е суштината на ставовите на политичките партии. Помина тој период, мислам дека во делот на информирањето на информативната програма, како и да е ова адхок тело, без разлика што беше со судни маки донесено, што беше политизирано, што имаше проблеми во својата работа, како да успеа да притисне малку сите медиуми и мислам дека приватните медиуми со казни или без казни избалансираа на некој начин во известувањето. Мислам дека пред тоа било и бета во по-лоши ситуации. Како е тоа утрека? Па, секој чекор што е позитивен носи некој навеж дека може би нешто помина со таков монитор и може да се смени. Не знам дали казните се соодветни, дали соодветно беа казнувани сите страни. Факт е дека медиумите приватно станаат поделени и приврзани на одредени политички опции, што може би не е, веќе се намислам дека не е толку чудно, но не гледав целата програма на Македонската радиотелевизија како јавен сервис. Таму ми забележат дека таму сепак успеава да обезбедат по-широка структура на политички партии кои што доаѓа на дебатите. Дали и тие почувствуваат дека јавниот сервис е сепак местото каде што треба да настапува заедно и тоа е на крајот на краиштата добро. Ја мислам дека вистинските реформи во медиумскиот простор треба да се случуваат во Македонската радиотелевизија, во јавниот сервис, бидејќи тие се финансира од парите на сите граѓани, а не од одредени бизнис структури, политички структури и така натаму. Никој не одговори да имало притисоци. Веројатно тоа се подразбира по дефолт, барем ја така во моето искуство знам дека од секогаш имало некакви притисоци, поголеми или помали, директни или индиректни. Јас сум од 86-та новинар, уште од времето на Съветот на комунистите на Југославија и Македонија. Имало за изборите, значи, ако не имало плурализам, сме се залагале за поголеми известност, па ги сликавме граѓаните како се бричат, се подготуваат, како тело средни весели на гласање. Тоа било и тоеш. Добар дел прилози и порано се правиле најмалото гласачко место, најголемото гласачко место, со една, со двајца, па со локални проблеми, а да речеме председателски избори. Било чудни ситуации, но долгогодишната практика, веројатно тие притисоци ги научуваш и по дефолт знаеш колку може да бидат и од кај да дојде. И сега како ти се справиш со тоа, веројатно нема некоја формула и ја не се слушам на ниједна дебата, сериозна или помалку сериозна на новинари, дека се нашло решение глобално. Мислам дека на крајот на кришната останува само дигнитетот на поединците кои што ќе се обидуваат колку можно повеќе да се справат со притисоците со кои што секојдневно ќе се соочуваат. Вести да ми ги почна да имам таа тема, таа теза за вести, можам да констатирам дека вести не има извештаи на тоа што некои сработи или не сработи во прес-конференции, на што го прават некои субјекти, да се политички или економски,
ама тоа си извештај, не знам, барам се јавност, ама друга извештај, друга вест. Вест е создана, ше продуцира, ше што е. Тоа е производ, што некој новинар, годен медиум треба да го најде. Дали е локален, дали е централната власт, дали е во интерес на некои работници, граѓани, така, селот не е важно. Такви нема и се дали треба да има или не треба да има, бидејќи во ова политичко време, како што ви го дадам, може би луѓе не очекуваат некој вест. И ако знаат дека таму кај што живеат, може би има некој дополнителен проблем, но никој за тоа не говори, бидејќи сите се занимаваат со големи прашања на вистина и на вистина, кој е во право, кој не. Мислам дека тоа е малку погрешно, ако продолжиме така, новинарството како да наследи тоа барањето на вистината. Вистината е во тоа што се случило или не се случило. Значи да направи вест за тоа што е и тоа што не е. И се наместо вест имаме извештаи, имаме колумни, сега сите пишуваат колумни. Ја бара вистината и сега кажува моја вистина, денес е како сум расположен, па ќе напишам колумна и горда шетам на Скопје, бидејќи ми ја читаше колумната. Значи тоа е најважно, како јас сум ја кажал абсолютната вистина, бидејќи ќе се повикувам со месеци на нава. Ја кажам што е пред три месеци за тоа што треба да кажам. И има истражувачко новинарство, точно, така спорадично, ама знаете како е тоа истражувачко новинарство? Не за продукција на вести, него за истражување, за да може да се денуцира некоја личност од спротивна таба. Дали нешто од напредо се испијанил, не само некој ќоше нешто напредо, од кај мајка му, детето, од кај му шо е власта за опозицијата, опозицијата за власта, и народот гледа се, дознавајќи такви вести, кој ќе на шпицата вести, сите чекаат некоја таква вест да видат. Дори не тоа што ние ги занимаме во тоа, него што генерално имаме, да кажеме, лошо за соседите. Бидејќи тоа се сведува на некој политичко централно ниво, на оговарање на соседство кој лошо му се случило. Ако знам да ја не го знае што му се деси тоа. И една од причините во кои што може би се наоѓаме во таква ситуација сите новинари, тие што ја парат објективното новинарство кое што не постои, значи тоа е на лична желба или волја на поедини новинари да биде така како што ви го дадат. Не сите го прават тоа. Тоа се секогаш помала група на луѓе поединци, на кои што после им се подсмеваат други. Ама работата е што мислам дека не се до толку виновни партиите, колку што се органите на пиар луѓе што се ги работили таму и кои што ги гледаат сите телевизиски канали, вести и дебатни емисии, ги читаат сите вестници и после реферираат. И сега некој си младо момче, кој не е ни новинар, му се допаѓаш или не, мисли дека ти си кажал нешто недобро или добро, тоа го пренесува до централата и ти си отпишан или не си отпишан, си добар или не. Вестите ти се добри или не ти се добри. Но бидејќи они многу прво некојаш ги менуваат ставовите. Мене сум бил во ситуација во и порано и сега. Значи, луѓе кои што доаѓаат од страна на еден политички субјект да застапуваат од еден политички став, од една политичка партија. Грешат и потоа самите тие се на некој начин тргнат или не доаѓаат, бидејќи централата многу брзо го сменила став. Знаете, затоа може би не доаѓаат и доаѓаат некои со стандардни тези и ти вртиш дебати, квази дебати со неколку луѓе на исти теми. Денес е кај мене, утре се кај мене, за утре се кај него. И ти знаеш што ти кажа, па после три дена ми ке не е добро, утре па да го видиш истиот, за пет дена пак ќе ти доеќа, тебе со истите тези. И тие се вистините со кои што и граѓаните се соочуваат.